I zdravo štrufovi! Ne, ovako. I zdravo štrufovi! Bum! Džiperi, a ne, bum! Bum! A da, štrufovi, ne, da. Dobro. Nesi ti za YouTube? Nisam, a? Pušti me navigacija za to da... Aj. Zašto me sve jaz zapuštam, vrato će... Znam be, ne treba, ajde, ne treba. Milioni ste napali! Ave, daj... Neka čuje Balkan od Zatomski... Daj, pušti krimo, amalce, pojako kjumran. Štrufovi! Dajte ka ide me! Ka ide me, kuno ti ni kaže deka on je najvozbude. Najubavio ti, najgolemio aqua park. U probištu, ovo ne. Ovo je region kada što sme. Ne, ne, a momentalno sme? Da, zbrav deka bilo jedan od podobrika na Balkanu. Da, može i u Bugarija ište. Ne, ne, Balkan na Balkanu, te! Ide me! Ja sam bilo jedno 6 aqua parka što se najgolemi na Balkanu, ja ne znam ko je koji. Ама сите аквапаркови, у Турција има 10 аквапарка, најдобри у Балкану, свету, све. Црвено плати! Па и ми е иначе денеска... Ајше! Идеме во аквапарк, у Бургас! Не, Бургас не се. Толку е, и се гасиме се од овдека да возиме, да треба да пуштам навигација. Па Тони, ти не ми пушташ навигација, ми пушта навигација. А ме срачате се. Еј, имам забораено како треба да се одвива еден влог. 20 дена немам објавено видео. А зашо немаш 20 дена? Ама, па ради вас. Ради тебе поготово, ради Тони, не ме остава на рад. Ке стигнеме, например, негде ку хотел на турнето. Шо би сте рекле бугарите на турнето? Ше стигнеме негде у некој хотел и јас седнам да монтирам Тони. Ај ова да правиме, ај ваму да идеме. Куне, значи... Абе, ке стигнеме и толку. Немаш да... повени од тоа, бе, брат. Мора нешто да се прави, бе, брат. Ко да нема никој? А Тони, ај ваму да идеме, ај таму, ај наму. Ја ништо, ни можам нешто да измонтирам. Ни можам нешто да снимам. Ама за тоа ќе си доеш дома, ќе раскажуваш на другарите како си прошел губаво, си се шетал. Абе, ногти исековте? Ја не ги исеков ногтите, брат. Не знаш што за побрзо да пливам у базенот, брат. Добро, ова нема како перај. Кој, зашто? Ногти ќе ставам за тим трафлиск. Тони ќе го монтира видео. Ај чао да пуштам навигација. Тони не ќе да пушти, не знаеме кај треба да возиме. Ја вако, е, здраво, котенце. Не се вртате, имате девојки. Много е тихо, бе. Нема батерија ова, изгля. Да се возам, не сакаш да ме качиш на ова мрднат ли си? Пешки идам во психопат. Па ќе бидеме кај рампата. Ја брат, ќе ве снимам, ќе ве гледам цел ден, тоа е. Се здрави. Здравейте. Ние говоревме си с менеджерката. Штруфови стигравме! Чекай! Здравейте. Аве, кај се бе? Ао! Штруфски! Сега идеме да ги пробаме сите, мене ми е срав. Ќе свисарам гаки? Пробаат куни брат, ние и ти ќе се бањам в базену. Е, ништо, ништо, мора една што идете корица да пуштиме. Ќе се пуштиме, ќе се пуштиме, ајде, ако не, то ние не снима само. Ајде, чека да оставиме ова све, овдека и тераме, ајде, е. Организираме се, планот каков е, чекај да видат кула. Ева. Чекај. Почињаме прво, кунски, почињаме прво од овие најлесниве, така? Прво се почиња, значи, од најлесните. Прво почињаме од овие средни овде, штрак. И после идеме ова, ова, па тоа, па тоа и таму има уште. Уште едно позади има најголемо што. Томски нема план, брат, идеме овде. Идеме, ама прво од полесните. Друфови, значи, сега се информиравме, ова било, детските тобогани биле ова, ама морал негде да се почне со загревање. Се пуштивме ни сите, Кунски, се пуштивме ни сите детски тобогани. Ја имав најака реакција на жутиов, затоа уште еднаш ќе се пуштам да се усними. Само да ги види. Ево. А после идеме ваму. Леле, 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 леле. Има некој муда да се пушти од вас таму? Идеме се таму. Ја прво. Чекај Брајански да ме уснима како се пуштам од овде. Идеме на next level. Ајде, чао, струбој. Иди да курот. Драгао.
Matumba! Струфови, Брайан и Кун се качија, сега ќе ви покажам каде. На ова ќе се пуштам. Опа! Ви, ја не отидов да се пуштам ради тоа, од што сум 300 кила ќе го прелетам. Мислам дека се следни, чекај да видим. Пучка! Леле! Шо ќе кажете? Шо ќе изјавите за каналот на Томски? Ова е више не. Мислеме да ти случам во другата страна да идете скокотам. Па ја знае, абе, па ја знае зашто не се пуштам бе брат. Дека сум 300 кила и ќе летнам од таму бе. Брат, че ми се за момент готово, викам од Тидов, ја крај, ева да ме слушам. Ајде се. Не, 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 идем уште. Не. Направам интервју пред да се пуштите на вако. Брат, од жолтото директно идеме од најгор. Видео. Еле, ова е, ова е. Да се поздравим. Посакај ми среќа. Кунски. Дека ме пата за тоа. Ова жуто, види каков пат има, гле. Види, оп, еве. Ајде, п***ки! И чекај, еве го кој се пушта, чекај. Ајде, горил? Ново јак. А? Не, не купе. 200, бро. Шо збери? 200, 200. Богати Верон? Абе, а он дека знаете какво има со тобогани, вака те врти внатре. Не, како... ова е много стрно, бро. Много. Добре, мисля, вака ќе ме прео. Срекни, деца. Ево, Брајански отиде, ајде. О, не земено? Чекай, куда ти иде, чекай. Жолтата е най-земено. Ай сега Lazy River малко да чилирам. Штруфови, тоа беше се од аквапаркот. Сидеме у хотел, тепани сме, уморени. Идеме на почивка. И... да прихапнеме нешто. Да намалам музичту. Чекај вака, ништо не се гледам. Нема, ја шо да се гледам, треба да се гледат Кунски и Брајански. Еве ви бокс. Драга! Драга! Победи ја се. Пуштија на сите, не ви ја снимав, ама ќе најам слика од аквапаркот. Има мапа од сите што се тобогани. Се пуштија од најекстрим што беа. Два не фативме, т.е. два не фатија ради тоа што веќе затвори аквапаркот, ние закаснивме. Ама... браво, свака час, се пуштија од најстрим. Метак идеал, метак, да. Ја и Тони влеговме во... погрешка. Погрешка, сакавме Lazy River Drill, Lazy River да ладиме. Влеговме ние у, како се викаше, Рафтинг Ривер. Пака луѓе, 3000 луѓе, па вака дзидови не визоги, па те лупа, бам, фрлаш, бам, бам,
25 минути заглавивме и не може, шо има многу луѓе, нема кај да идеш. Тој шо ме стоите рока, бам, бам, брат, се мала шо сите, брата, гума у гума, бам. Гума у гума. Пишете доле у коментар шо би пробале вие у аквапарк и дали идете у аквапарк и ако не идете, зашто не идете на аквапарк? Ја ќе пробам сладолет у аквапарк. Не, пробавме и сладолет че едно. Не, правевме нешто са, не дека ништо. Да. Па они победија? Победија. Кунски, Брајански, сега викаат да сме иделе во... Банджи джампинг. Банджи джампинг, прво и второ, ролер костер. Банджи джампинг и... Ало... Не, имаме договор, ве оставаме ја и Тони, шо сага да правите и... Ја и Томски идеме на узолидни нешто. Ја ќе го преземе. Абе добро, ќе го преземете каналот, шо ќе делиме тука од ова. Може поактивен ќе биде со вас. Ништо се одјавуваме толку. На процент работа. А брат, месец дена клип немаме. Па немам бе брат, не можам. Не можам, работам. То да почне да се дешава нешто на каналот, идеме се у хотел, правиме реакција на песната, не знам дали ова ќе искочи пред песната или после песната, реакцијата на песната нема врска и чао. Сите лайк, шер, сабскрајб. Драга! А, да, ова е прв влог од Бугарска, од која се преселивме у Бугарија. Идат наредни влогови. Еј, колку има? Еј, а чао?